основниот суд Скопје 1 Скопје. Веќе долго време во јавноста има секакви забелешки и од стручната јавност. Но во последно време има големи поплаки од вработените. И бевме сведоци каде што 13 судии се одважија и излегоа со свои забелешки, но и дел од администрацијата. Таму очигледно, иако е суд и правораздава, не биле во склад со закон работите. Ние поднесовме тужба за мобинг, но и кривична пријава за злоупотреба на правата на председателот и повреда на равноправноста. Затоа што сите проблеми на нашиот клиент произлегуваат од тоа што е виден од страна на председателот на протестите на Шарање на Револуција и буквално му било забележено зашто учествува на протестите. Што по нас сметаме дека е загрозување на правото на едноставно политичко убедување и политичко делување. Он во суд нема право политичко да делува, тоа и не го прави, но има право на своје мислење и убедување. Тужбава, кривичната пријава, а ќе ги има уште и има во тек, неколку кривични пријави против Панчевски, се само последица на неговото незаконито работење. И мислам дека судот овде ќе стави крај, без оглед што е ваква ситуација со судството, дека ќе има доблест да донесе одлука согласно законот. Може да се каже прилика за што уште му следуваат тужби на Панчевски, затоа што не ли видовме предходно за мобинг, за насилничко однесување, предходно слушнавме ете и од полиција дека вршил кражби во младоста, за што уште му следуваат? Он има кривична пријава и за самовластие, предмет кој што беше во основниот суд еден и он молчеше, иако е председател таму, што е навистина безобразно, тој предмет е префрлен во основниот суд Битола на надлежност и, колку што знаем, има кривична пријава и за дивоградба. Затоа што е тоа тешко кривично дело, колку брзо ќе го процесуират, видовме дека обвинителството тактизира, но на крај вистината ќе излезе на виделина. Најверојатно и другите вработени после се во ова ќе се одважат, затоа што многу вработени има забелешки на неговото однесување. Затоа што им поставуваше норми од 400 предмети, нешто што не постои. Затоа што ги распоредуваше и ги тргаше како сака, буквално као да се однесува во негова приватна фирма. Така да мислам дека ќе следуваат и од другите, кои ќе се осоколат и ќе се одржат после целиот предмет.